На колку се важни истражувањето и науката за адаптација на земјоделството кон климатските промени? Науката треба да даде поддршка во поголем број на сегменти. Ќе напоменам неколку. Значи, во селекција на нови видови, отпорни кон суша, кон болести, касни мразеви и така натаму, интродукција на нови видови, а потоа организирање на демонстративни полиња, на еден, каде што одредени мерки најпрво би се тестирале, да ние самите научни работници се утврдиме во нивните ефекти на одредени мерки, па потоа да нив ги препорачуваме и ги имплементираме кај производителите. Потоа улогата на науката е во проценка на штетите, мониторингот, ефектите од тие климатски промени, изградба на соодветни бази на податоци, и секако најбитно да изврши соодветна едукација заедно со науката, да прашањата околу климатските промени бидат вклучени во редовниот курикулум и на високото и на средното, па би рекол и од основното образование, со цел, како што веќе реков, да се смени перцепцијата за климатските промени, значи од најраната возраст. Науката и секако тесна соработка со останатите институции во државата, пред се со Управата за хидрометеоролошки работи, околу изградба на тие така наречени климатски сервиси за пошироката јавност и така натаму.